Здраво, само да потсетам да направите subscribe на нашиот YouTube канал, бидејќи ни значи вашата подршка, но и колку повеќе ни има, толку поинтересни коли на тест и толку поинтересни видеа. Сега можете да го гледате видеото. Чао! Ова се руски куклички или бабушки, како што се познати, повели Јован, ова е твој клуч. Рускиве куклички, верувам дека и вие како мене, како мали сте си играле со нив или барем знаете што се. Рускиве куклички во денешно време во автомобилскава индустрија се многу познати, барем се приметуваат кај германското светотројство, па и кај други брендови, особено во SUV категоријата, каде што прават мини макси верзија од еден ист дизајн и искрено за мене тоа изгледа во одредени моменти многу смешно, но кога станува збор за Volvo, бидејќи денес имаме Volvo на тест, тоа не е така, тие немаат момент на руски куклички, секој нивен модел е различен и не е мини или макси верзија од еден ист дизајн. Доста се уникатни, дефинитивно сега имаат некои сличности што е многу нормално, такви се пример овие Тор светла, кои што се нивен препознатлив дизајн, но се друго е сосем уникатно и мора да признам дека XC40 е еден од моите омилени модели, бидејќи е сосема поразличен од сите други негови конкуренти, особено SUV категоријата која што е сконцентрирана за помладата генерација. Ова е моментум ниво на опременост, тоа значи дека доаѓа со двотонска боја на каросеријата. Искрено и препорачувам тие што ќе купуваат XC40 да земат малку по-храбри, по-уникатни бои кои што ќе прават да се истакнува овој автомобил во град многу повеќе, бидејќи му одговараат такви бои и сивава боја искрено не му одговара за барем за помлади луѓе како нас. Е сега, обично во другите епизоди гледам да истакнам еден момент кој што најмногу се истакнува за одредено возило, дали е тоа дизајнот, дали е тоа практичноста или безбедноста. Тука во оваа епизода не можам да истакнам само еден елемент, туку ќе пробам да ги фатам сите три, бидејќи сите три елементи имаат доста големо влијание врз овој автомобил. Затоа ќе влеземе сега внатре да видиме таму што има и како изгледа. Прво, дизајнов тука е навистина многу убав, искористени се многу меки и квалитетни материјали, луксузноста е навистина на едно повисоко ниво. Многу ми се допаѓа тоа што швеѓани успеле да искористат само 6 копчиња, да постават само 6 копчиња и се да биде функционално и практично. Дури тука е големиот 9-инчен кран кој што прво многу ми се допаѓа неговата поставеност, неговиот изглед кој што е доста сличен како во Тесла, но функционалноста неговиот систем е така направен да одговара како вашиот мобилен телефон, да не се разликува многу од неговото функционирање, поточно со два потега да стигнете до се што ви е потребно. Друга работа, многу ми се допаѓа тоа што не поставиле само меки материјали, односно швеѓаните не мислат дека луксузноста е само во тие елементи, туку во секој допир на секој копче низ интериеров да се чувствувате премиум. Такви се, особено за мене, се најинтересни овие копчиња од вентилацијата, кои што мислам дека се извадени од некоја кралска палата. Трето, за да намалат на своите трошоци, а сепак се да изгледа премиум и луксузно и убаво и да е меко, во овие делови не поставиле ефтина и тврда пластика, туку поставиле едно материјалче кој што прво е на целата врата и оди надоле во оваа остава од вратата за не тропкаат сите работи што ќе ги оставите, и второ изгледа многу поубаво со овој мек материјал, искрено барем за мене изгледа многу поубаво. Друго, имате ваквите алуминиумски делови тука што се поставени низ интериерот. За мене изгледат многу подобро него оние црни пијано пластики и особено навечер кога ќе се вклучат сите светла, дава една малку по-различна луксузност, што за мене навистина многу поубаво. И сега околу практичноста, имате огромна остава под овој наслон за раката, тука имате уште една остава која што веројатно како некоја корпа додатна, имате две остави за шишење, имате голема остава тука кај телефонот плюс бежичен полнач имате на овој дел, имате уште една мала остава, ова е веројатно
за клучот, бидејќи се пали на копче. Имате два USB портови, имате 12 волтен приклучок за струја. Многу интересно тоа што имате фиока тука под возачкото седиште, нормално имате фиока и на тој дел. Имате дигитален дисплеј пред вас, што ќе го видиме после кога ќе возиме, и имате фреймлес ретровизор, што е многу убав. Сега веќе може да одиме позади за да видиме таму што има. Тука на задниот дел, искрено надвор кога го гледам возилова, барем јас не очекував дека има толку многу простор тука. Како што можете видите, имам одличен простор за нозете, плюс можам да ги спуштам нозете под предното седиште да имам уште поголема комоција. Имате голем простор за главата, но исто така и кога ќе седнете тука, прво е доста удобно, но имате и простор да седите тројца патника на овие задни седишта. Тука на средниот дел тунелот е висок, што искрено не го очекував тоа, веројатно поради погонот на сите 4 тркала е издигнат овој дел, но имате доволно простор да ги ставите нозете и да не си пречите со останатите двајца патника. На средниот дел тука доле имате USB порт, што е супер, тоа е USB Type-C, што не го очекував. Исто така и на овој дел го имате овој материјал. Имате нормално наслон за раката, се спушта овој среден дел ако сакате да пренесувате ски. Имате ISOFIX куки, што не верувам дека ова возило ќе се користи како фамилиарно, можеби како второ возило, но окей, имате ISOFIX куки кои што се лесно достапни и тоа би било тоа. Сега веќе кога почнам да зборам за седиштава дека се спуштат, може да го видиме багажникот, бидејќи е прилично голем и доста е практичен. Ајде. Багажникот прво се отвара автоматски вратата, нормално да биде во склоп на таа луксузност, но самиот багажник нуди 460 литри багажен капацитет, што е прилично голем ако мене ме прашувате, и сосема доволно, но ако и тоа ви е малку, со спуштање на седиштата електронски се зголемуваат на 1400 литри багажен капацитет, што е огромно. Да, се спуштаат електронски, што навистина мене многу ми одава тоа голем впечаток, бидејќи не сакам да ги спуштам од страна или мануелно тука, сепак ова е полуксузно возило. Но швеѓаните за истакнат малку повеќе од останатите, што направиле, имат неколку интересни кул моменти, тоа што прво даската е рамна со ивицата на браникот, што е супер, но оваа даска се проклопува вака на пола и на овој начин ви се дели багажникот ако имате таква потреба, плюс тука имате дополнителна остава која што се зголемува длабочината на багажникот. Дојде Јован да им покажеме. Ева таа дополнителна остава, плюс одоздолу имате сет за репарација на тркалата. Но кога ќе свиткате даската вака на пола, ви се овозможуваат 3 додатни куќи за да можете да закачите кесење или други работи што ви се потребни. Инаку куќи имате и од страна, имате и закачалки, што е кул, имате две остави од страна, имате 12 волтен приклучок за струја, но исто така за да се зголеми багажниот простор, вуферот од озвучувањето не го поставиле тука, туку го поставиле напред кај моторот и буквално тука на пластиката се познава дека ставен на овој дел. Браво за швеѓаните, браво за Volvo. Сега веќе може да почнеме да го возиме, бидејќи вистина е многу добар. Ајде. XC40 е во истата категорија со Range Rover Evoque. Range Rover Evoque го возевме сега скоро, можете да погледнете и таа епизода. Ова го кажам од проста причина, бидејќи Evoque беше избран како најпосакуваниот автомобил тука кај нас во Македонија, сосема заслужено, има уникатен дизајн, одлична опрема, но ако има некој сериозен ривал кој што може да му наштети да му го земе тронот, тоа мислам дека XC40, бидејќи да, видовте каков дизајн има, дефинитивно му треба малку поразиграна боја со малку поинтересни комбинации, многу повеќе ќе се истакне, многу повеќе ќе ви влегува во око, но исто така има богата опрема, премиум чувство на секаде, на секој копче и
Останува сега последниот елемент што го кажав, тоа е вожњата, удобноста. Ако сте немале до сега момент да искористите да повозите било кое Volvo, тогаш сега е време, бидејќи Volvo како бренд нуди многу мека вожња, швеѓаните дефинитивно го фаќаат тој акцент на удобност и комфортност. Така и тука во XC40 нема да почувствувате никаква дупка на било кој пат. Второ, се чувствувате многу опуштено во самата кола и затоа ако немате некој другарка кој што има XC40, тогаш дојдете до салонот, пробајте, ќе се изненадите. Не очекувате некои спортски перформанси позади волан од типот на да имате спортско чувство кој ќе свртите со воланот во кривина, да е ултра забавен. Тоа го нема, нормално прво е SUV, второ не е спортски SUV модел и можете да очекувате за тоа многу мека, како што кажа, вожња. Воопшто да не ги осетите километрите под вас и да имате едно опуштено возење како што спомнав. Околу перформансите, ова денес што го имам е 2.0 турбо дизел мотор D4 како што е познат, со 190 конски сили, погон на сите 4 тркала и автоматски менувач 8 степен. Сите овие три работи во комбинација се не се многу добри, туку се перфектни. Прво, премногу моќен мотор, многу брз, многу стартен. Второ, многу добар менувач, кој што искрено не се чувствуваат степените, не се чувства менувањето, сето тоа е елегантно, сето тоа е нежно, сето тоа е меко менување и погонот на сите 4 тркала ви овозможува до некаде додите на офроуд, но исто така и најмногу е предвиден за полесно и подобро поминување на кривините. Потрошувачката нормално на 190 конски сили е малку повисока, изнесува во град околу 9 литри, реална потрошувачка, може да се спушти и повеќе, но реално возење со клима, без многу внимавање на економичноста, тука е таа е цифрата на отворено за дупло паѓа потрошувачката, што е многу нормално и се комбинира таа бројка. Кога станува збор за безбедноста на Volvo, искрено нема потреба, мислам да објаснувам кој е, што е, зошто е и сите знаете Volvo колку многу внимание посветува на безбедноста на патниците внатре во нивните автомобили. Она што интересно се знае за Volvo е тоа што сите нивни иновативни системи, пример како овој кај со 3 точки, не ги кријат, односно ги даваат слободно сите други брендови да ги земат, да ги имплементираат во нивните возила, се со цел да се има што е можно по-безбеден автомобил и што е можно по-безбеден сообраќај за сите возачи. Искрено, јас сум фасциниран од XC40, конкретно од него денес, бидејќи, како што кажа во претходната епизода со Евокот е еден од моите омилени модели, ама мислам дека XC40, не мислам, туку убеден сум, XC40 дефинитивно би го купил. Искрено размислувам на тоа. Потребно е годинава многу да се работи, ќе биде тешка година, но ќе вреди секој денар за XC40, бидејќи разликата помеѓу Evoque и XC40 во моментов за мене е како една врска со девојка. Evoque ви е нешто провокативно, но не го чувствувате за надол крок. За разлика од XC40 и Volvo е нешто што ќе трае, нешто што нема да ви изневери, нешто што ќе го сакате и ќе ве изненадува во секое ново возење. Затоа мислам дека XC40 малку повеќе вреди од Evoque. Ако се прашувате за цената за XC40 почнува од 34.990 евра, 35.000 скоро.
ова е моментум ниво на опременост. Видовте што се има внатре, како изгледа внатре, како изгледа надвор. И јас мислам дека тоа би било тоа за XC40. Следете не, ќе има многу нови епизоди и се гледаме многу наскоро. Чао!